Како вчерашниот, така и денешниот ден ни приреди вистинско уживање во однос на временската состојба, речиси насекаде сончево, стабилно и релативно топло време, дневна температура на места и над 25-тиот степен. Веќе во текот на утрешниот ден променлива временска состојба. Во поголемиот дел од земјата ќе се задржи променливо облачно, ќе имаме во делови од земјата и подолги сончеви периоди, но во делови од земјата во текот на утрешниот ден со услови за краткотраен локален дожд. Утре ќе дува умерен, повремено засилен, на места и силен ветер од северен правец, кој на моменти и на места ќе достигнува брзина и над 70 километри на час, што ќе услови во текот на утрешниот ден да имаме опаѓање кај дневната температура. Наоблачувањето ќе ни донесе повисока утринска температура, но дневната температура ќе биде на места и за околу 5 до 7 степени пониска во однос на денешната. Во Скопје во утринските часови 10 степени, дневна прогнозирана температура до 18-тиот степен и во Скопската котлина услови за слаб локален дожд. Куманово 17 степени, Велес 18, 18 утре и во Гостивар. Во Маврово наутро 5 степени, дневната температура таму до 10-тиот степен. Крушево дневна температура до 12 степени, Битола 14, во Прилеп 13 степени, Охрид утре со прогнозирана дневна температура до 16-тиот степен. Во Гевгелија наутро 12 степени, дневна прогнозирана температура до 21 степен, Демир Капија, Кавадарци и Струмица 18, Дојран 19, во Радовиш наутро 3 степени, дневна температура околу 17-тиот степен. 13 степени прогнозирани утре за Берово, додека во Крива Паланка 21, Штип и Виница дневна температура до 17-тиот степен. Променливата временска состојба ќе ни потрае во текот на следните денови и за време на продолжениот празничен викенд. Ќе превладува променливо облачно време со услови за краткотраен локален дожд. Во четврток во делови од земјата и со подолги сончеви периоди и дневна температура која ќе биде во интервал од 10 до 19 степени. Веќе во петок, во вечерните часови, поради продор на влажна воздушна маса и повеќе во сабота, очекуваме да се задржи претежно облачно, речиси насекаде, со повремени локални врнежи од дожд. Поради спуштање на постудена воздушна маса, врнежите од дожд на повисоките планини во текот на денот ќе преминуваат во врнежи од снег. Ќе имаме и дополнително опаѓање кај дневната температура, која во петок ќе биде во интервал од 9 до 17 степени, додека во сабота ќе се движи во интервал од 8 до 15 степени. Останете и понатаму со програмата на Телма и пријатно.